Пешачкиот влез лоциран од северната страна во дворот на Обшта болница ќе се легализира и тоа со изградба на пристапни патеки и скали. По повеќе годишна практична примена на влезот, кој диво го направија граѓаните за побрзо да стигнат до одделенијата на болницата, конечно овој влез се урбанизира. По деталниот урбанистички план, врската помеѓу улицата Страшо Ербапче и улицата Страшо Пинџур, непосредно близу Стришанска чешма, направена е една коса врска, кај што се совладува висинска разлика од повеќе од 5 метри, а на многу кратко расстојание. Во урбанистичкиот план, врската помеѓу улиците секој пат оди преку тротоари. Од причина што расстојанието меѓу тие две важни, широки градски улици е кратко, техничкото решение од тротоар се наметнува и се трансформира во скали. Значи, направено е напор да едниот тротоар од повисоката улица има врска со другиот тротоар од пониската. Таквата врска со единствено техничко решение го одбравме како можно решение за решавање на тесното грло во делот на движење на пешаците во делот градот кај што има голема фреквенција на учениците, на луѓето кои имаат интерес кон новите населби да одат, а секако и во другиот правец кон центарот. На некој начин сообраќајно е расчистена состојбата со моторните возила кои остануваат да се движат по онаа стрмна врска помеѓу улицата Страшо Пинџури и Страшо Ербапче, додека пешаците, бидејќи би било страшна стрмна патека по која е тешко да се оди пешки, направени се тие скали и вкрстување и слепи тешки ситуации сообраќајни на контакт меѓу пешаците и моторните возила е направено решението со скали, а и откако се направени искуството кажува дека малку повеќе е растеретено тоа сообраќајно тесно грло на експлоатација на сообраќајот и со моторно возило и експлоатација на сообраќајот и како пешак. Со текот на времето кај луѓето се ствара позитивна навика за да тие ги одберат скалите како посигурна варијанта, а да го избегнат движењето по коловозот, кај што имаме страшно голема фреквенција на моторни возила. Инако се очекува наскоро да започне и практичната реализација на проектот, кој ќе придонесе непречен влез на пациентите и граѓаните во одделенијата на болницата, како и во здравствениот дом и во Центарот за јавно здравје Кочани.